Зелените политики не се актуелни само кај нас, туку и насекаде во Европа и во светот. Тие не подразбираат само екологија, како што повеќето граѓани ги доживуваат, туку и многу поопширни теми, како што се човековите права, правната држава, родовата еднаквост. Okay, some more examples. Еден новитет на еколошки план во Холандија е транзицијата во енергетскиот сектор, значи се помага, се субвенционираат граѓаните, домаќинствата во транзицијата кон соларни панели, купување соларни панели, односно енергетско одржливи системи за греење. Холандија не сака да биде зависна од надворешните, односно увезените извори на енергија, сакаат сопствената енергија како ветерот, значи имаат многу ветерници, значи полиња со ветерници инсталирано, сакаат ветерот да го искористат како природен извор домашен на енергија. Еден пристап кон еколошкото, односно зеленото живеење е субвенционирање на велосипедизмот и пешачењето, со тоа што е ограничен сообраќајот за возилата во центрите на градовите, повеќе се градат пешачки зони и велосипедски зони.